за нечестивиот и за праведниот. Како што виорот минува, така и нечестивиот ќе исчезне, а праведникот е врз вечни основи. Книга Соломонови изреки, 10-та глава, 25-ти стих. Како што силниот виор нагло се појавува и исто толку брзо исчезнува, така и животот изграден врз неправда и себичност нема трајност. Нечестивото дело може привремено да создаде силен впечаток, но во својата суштина е празно, гнилежно и минливо. Наспроти тоа, праведниот човек гради со голема истрајност, врз чесност, совесност и верност кон доброто. Таквиот живот не се руши лесно, бидејќи има цврсти темели во чии корени е посеана љубовта, круната на сите добродетели. Како што виорот минува, така и нечестивиот ќе исчезне, а праведникот е врз вечни основи. Книга Соломонови изреки, 10-та глава, 25-ти стих.